Во следната емисија од домашна ТВ ординација ќе гледате. Зошто пијат мажите, а зошто жените? Сируп против кашлица според рецепт од нашите баби. Еве како стресот не уништува. Смрт за хемороидите, маст за да ги отстраните за секогаш. Ефикасен домашен лек против жолтица. Што се случува кога мува ќе слета на вашата храна? Лековити облоги против дископатија и ишијас. Домашна ТВ ординација. Вторник, 11 часот и 15 минути.